Мајстори на музиката и танцот од Русија, Бугарија, Србија, Косово и Македонија од 20 до 28 јуни ќе бидат на првиот натпреварувачки арт фестивал Дојрана во Дојран. Натпреварот и фестивалот ќе се одржува во различни дисциплини, меѓу кои класика, естрада, фолклор и кореографија. Имаме и концерти скоро секоја вечер, како и настапи на Руска вечер, Славянска вечер. Иницијативата за организирање на овој фестивал е на Граѓанското здружение од Кавадарци, во кое членуваат многу штипјани. Која им е заедничката цел? Еден вид образовно-едукативна цел е всушност и со цел за развој на туризамот. Програмата нуди екскурзии, значи рековме, ќе посетат источниот дел на Македонија, ќе имаат прилика да се запознаат со убавините. На натпреварот во Дојран ќе учествуваат и студентите од Факултетот за музичка уметност во Штип, како и учениците од Средното музичко училиште. Вкупно 200 музичари и танчари ќе се борат за Гран При во висина од 500 евра, а парично ќе бидат наградени и тројцата најдобри од трите категории. Финансиските средства за реализација на музичкиот арт фестивал се обезбедени преку котизација на учесниците, а фестивалот доби поддршка од локалната самоуправа на Штип и повеќе приватни фирми од Штип, Струмица и Дојран.